Министер за внатрешни работи господин Оливер Спасовски, почитувани присутни и почитувани медиуми, Републичкиот совет за безбедност на собраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи континуирано реализираат бројни заеднички активности и кампањи, организираат стручни собери и актуелни теми од безбедноста во собраќајот, реализираат собраќајно едукативни предавања и работилници, заеднички изработуваат и дистрибуираат рекламен материјал и активно действуваат кај сите категории учесници во собраќајот, а со цел унапредување на собраќајната култура и безбедноста во собраќајот на патиштата со постојана поддршка од медиумите. Соработката помеѓу Републичкиот совет за безбедност на собраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи е наша заедничка цел и наша законска обврска. Искуството од минатите години покажа дека Републичкиот совет за безбедност и Министерството за внатрешни работи се пример за позитивна и успешна меѓуинституционална соработка и поддршка која ќе продолжи и понатаму. Унапредувањето на работата на собраќајната полиција и подобрувањето на нејзините капацитети е од исклучителна важност за подобрување на безбедноста на патниот собраќај. Примената на современата техничка опрема во процесот на управување и контрола на собраќајот на патиштата значително ќе зголеми ефикасноста на работата на собраќајната полиција и ќе го зголеми обемот и квалитетот на извршените контроли од страна на собраќајната полиција. Согласно тоа и согласно одредбите од Законот за безбедност на собраќајот на патиштата, Републичкиот совет за безбедност дел од своите средства ги наменува за модернизација на опремата на собраќајната полиција. Во таа насока, денес, во трајна собственост на Министерството за внатрешни работи, предаваме 12 мотоцикли со опрема и заштитна облека, кои ги набави Републичкиот совет за безбедност, а за кои Министерството за внатрешни работи ценеше дека ќе бидат потребни за унапредување на контролата на патниот собраќај. Соработката помеѓу Републичкиот совет за безбедност на собраќајот на патиштата и Министерството за внатрешни работи ќе продолжи и во наредниот период. Во оваа прилика, сакам да му се заблагодарам на Министерот за внатрешни работи господин Оливер Спасовски и останатите соработници од Министерството за внатрешни работи и да искажам уверување дека со ваква соработка и поддршка заеднички ќе успееме да ја издигнеме безбедноста на собраќајот на патиштата на ниво на земјите членки на Европската Унија, што всушност представува наша заедничка цел и врвен приоритет. Ви благодарам.